По три години јавни апели и снимени десетина репортажи, конечно имаме првичен резултат. Почна реконструкцијата на платото и дворот на зградата на Владата на Македонија. Наместо репрезентативен простор како во сите други земји, ова место со години беше национален срам. Сите со посмев го гледаа и коментираа руинираното плато и несфатливата незаинтересираност на надлежните овој простор да биде доведен барем во елементарно пристојна состојба. Ова е резултатот на континуираниот медиумски и јавен притисок. Благодарам и на сугестиите кои ги упативте и критиките до владата и службата, генерално целата влада, за она како изгледа државниот имот и како бил запоставен последните 7 години. Ние не бегаме од проблемите, напротив, им приоѓаме и ги решаваме, не ги ставаме под тепих. Веќе неколку денови десетина работници поделени во три групи го средуваат просторот. Едни работат на зеленилото, се садат нови украсни растенија, а старите и исушени се отстрануваат. Другата група ги поправа и искршените плочки и скали, на кои се потсопнуваа странските политичари и дипломати кои доаѓаа во посета на земјава. Третата група пак ги поправа уништените жардињери кои буквално се распаѓаа и го наградуваа просторот. Но ова е само почеток на тоа што ќе се случува на ова место. Имаме целосен план, целосна реконструкција. Отпочнавме со предниот дел, односно ликот на владата, продолжуваме и во комплетно целата влада. Предниот дел на владата поднесуваме барање до град Скопје, бидејќи тој им припаѓа нив, доколку се во можност да го преуредат, доколку не се во можност да ни дадат можност ние тоа сами да го направиме, но ве убедувам дека комплетно целата влада ќе ја уредиме. За неколку денови завршува првата фаза. Еве како ќе изгледа. Наместо празни и уништени површини, тука ќе има вистински парк. Слично ќе биде и пред влезот на владата, како и делот каде што е споменикот на борците на НОП.